Та имате тоа гитарата ваму? Како идеше она од Beatles имате? Дечки, здраво, добар ден, ние сме Dylan's Dogs, јас сум Михајло Димовски, свирам гитара. Јас сум Томе Трајковски и свирам бас гитара во бендот Dylan's Dogs. Јас сум Трајчо Стојанов и сум вокал во бендот Dylan's Dogs. И свири гитара чат пат. Бендов се деси на една иницијатива моја и негова. Тогаш беше тешко време за нас музичарите, музикантите поточно. Не се свиреше нигде и немавме каде да се представиме, да се изразиме музички. Имав една гитара ондека од кјошот, ќе ви ја покажам после. А кога купив друга гитара, му ја поклонив на Арман и на една слава така сплетна околност се деси да си ветиме дека ќе свираме, уствари првата свирка дека ќе биде тука. И фала му на Арман за тој момент. Кога се запознавме со другарот Михајло, Мики Дафи, идејата беше да се прави музика што генерално малку ја има на пазаров, да се изразам така. Зборам за XU, најмногу. Идејата беше да биде повеќе на фанк, да удира нота на фанк, фјужн, поп-рок, нешто така. А Улета Трајче во екипа? Улета Трајче, да, Улета Трајче во екипа и некако така послабо се пронеде во тие ствари. Решивме да се водиме според него, односно според неговиот вокал. Тиде повеќе на класик рок. Сакам да им се извинам на момците. Оливер Мандич не можам да го пеам. Се извинувам. Јас сум фан на Dylan Dog. Типот ме порасна со тек на годините. Имам преку 200, мислам дека стрипови. И некако ми беше така, ми звучеше по андерграунд као кучињата на Дилан. Морам да го поздравам Арман дека не охрабри да го вратим името, бидејќи почнавме со Frame Out, па правевме напори да се врати Dylan's Dogs и решивме да го вратиме Dylan's Dogs, па веќе втора година така тераме по тоа име. Имавме некој обид да го направиме тоа, првично јас и Томе, ама ништо сериозно не направивме. Моментално работиме на еден проект кој што темата и музиката е на татко му. Не би откривал детали бидејќи се уште не е излезено. И сакале да работи на авторска музика. Он и со други бендови има работи на авторска музика, така да што да не. Па дојде, не знам, некако вајда беше пијан ефект. Да земеш гитара така на други бендови, да се дружиш со момците од другите бендови кои ти го дозволуваат тоа. И Арман ете така ме крсти као русти рок-н-рола, бидејќи се мешам во секоја манџа, со секој бенд. И чак што више, не ми е битно кој свири тука, јас си доаѓам. Дефинитивно Виноско. Таму имавме за прв пат прилика да свириме на голема сцена со добро озвучување, со и ова немаше нешто Angels Cafe. Тоа Трајче ќе каже, за Angels Cafe Трајче ќе каже. Трајче? Ајде устраниме. Би сакал да го спомнам јас old school. Таму имаше една опасна свирка. Чисто од емоција, овде се ја пукна в главата со бајер, така да. И се поли со пиво. Да, се бањаше со пиво, имаше такви моменти, ама добро тоа место го дозволува тоа девијантно понашање на трале. Fly away. Било што од Оливер Мандич. Не знам. Superstition. Јас свирам, може што морам. И play that funky music. Еј, шо е фали на funky music? Све од Led Zeppelin кога фаќаме, буквално све, Immigrant Song, не знам, Rumble On. Па добро, има и нешто тука као Alice in Chains, Pearl Jam, тоа го вадиме добро така со емоција. Сакам да има по-динамични песни за свирење. Јас сум поише по фанк. Генерално, градов не брои многу за жал, места каде што може да излеземе и да свириме така малце по андерграунд и малце по тешка музика. Фала и на Рустикана, фала и на Old School, на Зајче, Custom Pub, каде се преферираат свирки. Браво, Woodstock, најконстантен е Арман со неговиот проект, бидејќи ова постои од 2016 и ништо не е сменето и можеш да видиш различни бендови на неделната програма. Примарната цели во животот ми беше од кога почнав да свирам гитара, да имам свој бенд. Тоа што ми значат овие момци, самото име и овој состав, може да покажам тетоважата, бидејќи така си ги нацртав да си ги имам од така цело време блиску до срце и до рака.